Општина Пехчево и градоначалникот Игор Поповски ги сумираат реализираните проекти кои беа во овогодишната програма за работа. Проектите кои остануваат нерешени, општината ќе ги реализира идната година. Такви се главно инфраструктурните проблеми во руралниот дел од општина Пехчево. За до година ни остана да довршиме канализацијата на туристичката населба Равна река, веќе во фаза е таму електрификација и таа ќе биде завршена, секако. Значи, веќе од до година може да сметаме дека туристичката населба Равна река, која што ја цениме за развој и на која што се фокусираме за потенцијален понатамошен развој на туризамот, ќе има и струја, и вода, и канализација, и патот секако е асфалтиран до таму. Тоа е еден дел, а во општината, во градот Пехчево, имаме асфалтирање на 3,5 километри улици, понатаму преку Светска банка планираме да направиме буквално секаде сите пешачки патеки и сите улици во селата и во градот Пехчево, кои што останаа не направени. Главен адут на Пехчево во поглед на туризмот е и туристичката населба Равна река, но туризмот е стопанска гранка, кон која е насочена целата општина и со стратегија за развој на туризмот. Ние работиме и на самите планинарски патеки, велосипедски патеки, работиме на афирмирање на многу наши туристички локалитети, туристичката населба Равна река, затоа што очекувам таму сместувачки капацитети поголеми. Веќе во Пехчево, до крајот на, до Нова година ќе се отвори новиот хотел, конечно, со инвеститорот е Китго, станува збор за спа хотел, кој што ќе допринесе голем број туристи да го посетат Пехчево. Инаку заврши повикот за купување на плацеви за изградба на викенд куќи на Равна река, но интересот е сѐ поголем. До сега се продадени 20 парцели. Најголем интерес има за изградба на индивидуални викенд објекти.